Здраво, вие слушате Радио Канал 103, ова е 115-тото издание на емисијата TV103, односно специализирана радио емисија за актуелни и квалитетни ТВ серии. А денес во TV103 ќе се обидам да ја образложам фамата која се дигна за една од најконтроверзните ТВ серии на денешницата, односно серија која на гледачот му овозможува да погледне во руинираниот живот на поп-пеачката, која е подготвена макијавеловски, нели, по секоја цена да се врати под светлото на рефлекторот, не варе молец, подготвена пред се за секоја жртва на себе си и на најблиските, само за да може да го вкуси тој нектар од амброзијата на славата, кој што раѓа огромна завис во мигот која ќе го вкусите за прв пат. Серијата во која има наметнување на моќ и злоупотреба на истата, искористување на зграпченото внимание од јавноста, не само од страна на пеачката, туку буквално од сите ликови кои што се во нејзина близина, за да се образува севкупната, нели, користолюбива слика на музичката индустрија која што ја затекнуваме денес, во која ничија, нели, суета не е поштедена во ТВ серијата The Idol, која што е реализирана од страна на Сем Левинсон, работена за HBO и пласирана на HBO Max. На почетокот на емисијата имавме можност да слушнеме две композиции од Black Drop, односно ја слушнавме Octopus и Leviathan, и двете композиции се наоѓаат на албумот Octopus, кој што, ако не се лажаме, второ издание на оваа тројка која што доаѓа од Тулуз, од Франција, значи патишествието низ музичките меридијани го започнуваме од Франција, кај што можете да слушнете овие стоner рок трио, кое што има силни, агресивни влијанија од гранж сцената, кои што се еден прекрасен амалгамена, убава симбиоза на звучно рамниште, каде што се вметнуваат и прогресивни елементи и се опеваат овие чуда на океаните кои што очигледно дека Black Drop се запознаени многу добро со нив. Така што во продолжение ќе слушнеме уште една композиција од овој албум, ќе слушнеме Burn the Sun, чисто како да се надоврзиме на препознатливата комбинаторика помеѓу стоner рок и гранж, која што е погодена не само за во зимските денови, туку најмногу за пеколното лето, кое што го доживуваме денес. А доколку сакате да дознаете што треба да жртвувате за да станете славна пеачка, тогаш вие сте на вистинската фреквенција, која понира од сферата помеѓу појавното и имагинарното, кај што се крие еден притаен меѓусвет, нудејќи можности за готнување на енигмите на постоењето. Јас сум Златко Желевски, а вие останете вклучени. Започнува програмата на ТВ 103. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 115-тото издание на емисијата TV103, во која што ќе ви говорам за The Idol, која е американска драматична ТВ серија, создадена од страна на Сем Левинсон, кој го знаете како режисерот на Another Happy Day, Assassination Nation, Малколм и Мари, тоа се долгометражни играни филмови од негова страна кои што се реализирани. Исто така тој е авторот и на ТВ серијата Еуфорија, сценарист е на Operation Endgame и Deepwater, продуцент е на одличниот Pieces of a Woman, Breaking и X и Pearl на Ty West, како и на Irma Web Ама ТВ серијата, и во подготовка е неговиот нов проект Hell No, кој што е наречен. Покрај него, како создавач на серијата се вбројува и Абел Тесфаје, односно кој што го знаете подобро како The Weeknd, и Риза Фахим, кој што моментално работи на проект со Трејдвар Шулц и Weeknd заедно. The Idol е серија која што е работена за HBO и беше и прикажана и на HBO Max, е реализирана во соработка со филмската дистрибутерска куќа A24, со тоа што HBO оваа година има мал број на ТВ серии кои што беа оригинални, продуцирани од нивна страна, ако ги вброиме тука The Last of Us, за кој што ви говорев, потоа нивни беа Rain Dogs и Last Call When a Serial Killer
Queer New York, што значи дека многу е мал бројот на нови серии кои што се одобруваат од оваа телевизија и има продолжение на сезони како што е например новата The Righteous Gemstones или па августовска најава е втората сезона на одличната Winning Time The Rise of the Lakers Dynasty, а моментално се снимаат историската The Sympathizer, фентези серијата A Knife of Seven Kingdoms, односно The Hedge Knight, потоа комичната Little Films, мини-сериалите The Regime, Get Millie Black и The Sun и како една серија која што ја продуцира Марк Рафало, како и мал милион на други пилоти кои што ги имаат закупено, но чекаат зелено светло за да добијат некој од нив цела сезона, а другите да бидат заглавени во нивниот трезор, само за да не може некој друг да ги реализира, се разбира, што значи дека HBO дава многу пари, меѓутоа ризикува со мал број на серии да ги вложи тие нивни средства, најчесто на проверени соработници кои што секако дека има звездена актерска екипа кои што и предводат, еден од нив е и Левинсон кој што или па целата екипа на Game of Thrones на пример и сите тие нови итерации кои што би излегувале или пак можеби нови сезони на антолошките True Detective и White Lotus. Така што таа игра на сигурност се покажа дека е опасна кога е во прашање конкретно The Idol, поради негативната критика која што е доби ова серија и индиректно и самата кабелска телевизија, но тоа значеше дека прво нели мора да ја гледаат гледачите во цела серијата пред да ја критикуваат, што па значеше одржување на претплати во случајот на HBO во рок од 2 месеци, да се појави една се разви поточно една токсична појава на луѓе кои што јадат гумна без да ја гледаат серијата во целост, затоа што модерно е нели да се плука по тоа што не се знае, така што се образуваше еден сеопшт хејтерски менталитет во поглед на серијата и се создаде еден модерен феномен на учените и недоучените, како што сем нели беше подигнат во облаци за снимањето на Еуфорија од истите луѓе кои што го славеа да имаат можноста, односно да си ја допуштат можноста да го срамнат до земја, затоа што нели милуваат своите херои, односно идоли, да ги гледаат како паѓаат на земја, откако ќе ги подигнат, затоа што сме садомазохисти, само што не сакаме тоа да си го признаеме на себе си. Не е таков случајот со протагонистката на серијата, односно поп-пеачката Джоселин, глумено од Лили Роуз Деп, која по доживувањето на нервниот слом откажа на нејзината турнеја и таа подготвува стратегија за да ја придобие назад на светската слава со нови хитови, видеоспотови и присуство на социјалните мрежи, со тоа што во нејзиниот дом доаѓа сомнителниот лик Тетрос, глумен од The Weeknd, заедно со една свита на талентирани пеачи и пеачки, кои ги собрал од улица и ги носи насекаде со себе како привезок, како лојални следбеници на неговиот култ, кој секој негов збор смета дека е списал Светото писмо, нивен заповед. Тој ќе биде од помош Джоселин да ги отвори душевните рани од травматичниот однос кој го имала со незината мајка, да ги разглоби незините BDSM фетиши за давење и субмисија, кои ќе се рефлектираат и врз незиното музичко творештво во позитивни рамки. Во поп музиката релевантен си колку што ти е значаен последниот заразнен сингл, посебно ако композицијата нема некои си трајни вредности, туку се базира само на актуелен тренд. Така, како во случајот нели со површните песнички со кои што ја запознаваме Джослин, зашто и самата е свесна и сака да биде вонвременски артист кој никој нема да го заборави и ќе стане синоним за квалитетот која ќе се спомне незиното име. Меѓутоа проблемите настануваат во методологијата за достигнување на таа слава по секоја цена, односно искористување на средствата за да се дојде до саканата цел пред се, по цена на блиските, од кои секој ја користи за да прогресира во кариерата и да капитализира на низиниот талент. Таа игра
е сосема јасна и за Джоселин и уште во првиот кадар во кој инстантно може да даде сакан насмев или солзе и своеволно е подготвена да се соблече пред камера само за да остави подлог впечаток, без разлика на тоа што има бирократија која не го дозволува низиното инсистирање на соголување за слава и кога ќе земеме превид низината самосвесност дека сексапилот сака да го капитализира во пари, односно продажбата на албуми, доаѓаме до играта на мачка и глушец која ја прави со Тетрос, кај што ќе допушти да биде објективизирана од сечија страна, ама ако може да и овозможи тоа да дојде до незината сакана цел, би го направила радо, држејќи ги во контрола сите ликови на кои не може да им верува, од менаџментот до соработниците и помошниците на крај. Експлоатацијата постои во филмот од мигот кога е вклучена камерата, така што не сум убеден дека има голотија која не е наменета за експлоатирање, па затоа негнувам лудило дека има вкусен начин да се естетизира соголеното тело, не може да се иземе факторот на шокирање, затоа што ја скриваме соголеноста пред се едни од други, така што има шок и во Боттичели, а и во друг секој артист, буквално секој имал нешто да каже со нечие соголување, посебно тие што сакале само да шокираат, затоа што со тоа кажуваат што се, кои се нивните намери на сметка на делото, така што голотијата е алат во асортиманот на режисерот и секој има различен поглед и пристап и намена кон неа. Не сум цензор да мерам со кофа што е пресексуализирано и дегутантно, така што сем сака да надмине граници, што може да прикаже нели на телевизија, газејќи на моралот на ликовите, не на актерите и актерките, така што ако не можете да се носите со погледнатата голотија, не ја ни гледајте воопшто серијата, не е направена за вас. Серијата брои 5 епизоди со речиси едночасовно време трајање, така што ќе ја изгледате за 4,5 часа, горе-долу и третирајте ја како 4-часовен филм со оглед на тоа што е снимена на филмска лента. Иако се емитуваше на застарениот модел на епизода за епизода, недела за недела, кој го практикуваат веќе од HBO со децении, од 4 јуни до 2 јули, што значи дека недоброволно ја гледав и јас недела за недела минатиот месец, така што сега ја имате во целост, па погледнете ја во еден здив, да би можел и јас би го гледала одеднаш, затоа што ова серија се бинџа и бидејќи е провокативна пред се. Според потоците на HBO, просечната гледаност била најголема на самиот пилот, со 200.000 домаќинства кои ја гледале, кога се емитувал пилотот, и потоа се намалува цифрата до 180.000, што е разбирливо, затоа што не секој сака да гледа блуди разврат на каналот кој децении наназад продава секс на малиот екран. Во мај 2022 беа прикажани првите 2 епизоди на Канскиот филмски фестивал и не знам дали беше тоа добро или лошо за самата серија, затоа што од таму почнаа негативните критики за објективизацијата, со оглед на тоа што подсетувам само првите 2 епизоди беа од 5 епизоди прикажани таму, затоа што на почетокот е прикажана всушност потрагата на Джоселин на себе си и тоа е лошо со делумно емитување на серија на фестивал, некој ќе добие нецелосен впечаток и ќе хипотетизира и буквално на пресот кој што имав можност да го гледам, The Weeknd беше на тапет ставен од екипата и сите прашања беа за него и за таткото на Лили Роуз и неговиот филм, односно за Џони Деп. Најмалку се говореше за серијата, така што знае да биде и тоа дополнителен проблем заради тоа што не се добива целосната слика и се критикува токму начинот на кој што на почетокот на серијата во првите епизоди точно е дека е објективизирано телото со тој популарно наречен male gaze, меѓутоа тоа е една од стапиците, една од јамките кои што се самата попеачка ги фрла, не само на аудиториумот, туку и на низините пријатели и соработници, за да може да капитализира дури и од тоа. Во ноември 2021 е нарачана серијата од HBO со пауза во снимање од април и продолжена е во мај 2022 до почетокот на зимата минатата година. Најпрвин проследена е со неколку куриозитети и контроверзи. Заменета е режисерката која што беше наменета да ја снима во целост, односно Еми Сајмиц, која што знаете како режисерка од серијата The Girlfriend Experience и хорор филмот She Dies Tomorrow, чија што женска перспектива не му се допаднала на The Weeknd.
Левинсон го презема кормилото да ја препише од почеток оваа 70 милионска серија, средства кои што веќе претходно биле доделени на неа, откако Еми нели си заминала на недоснимената серија, која што се уште го немала крајот, иако првично бројала 6 епизоди, на крај е лимитирана на 5. Со тоа што паричникот за Левинстон и паричникот за Еми бил сосема поразличен начин на кој што биле штедени средствата кои што таа ги добивала, каде што не можела да си ги дозволи погодностите кои дури на Левинстон му биле на располагање, без разлика на тоа што веќе биле прокоцкани првиот дел од снимањето веќе бил фрлен во вода заради тоа што не би можеле да се користат тие снимки. Rolling Stone излезе со една многу детална статија и како и секогаш почна да се расфрлаат со наврелив контекст за употребата на терминот torture porn, кој што го мразам од ното на моето постојање, кој што во хорор контекст е деградирачки, ама кога новинарот наместо да говори за вистината се фатил за навредите, ќе добиеме таков текст. Од изјавите кои ги собрале, можев да заклучам дека очекувале извршните продуценти да добијат сатира, а кога се зголемила голотијата, откако самиот Левинстон се враќа назад на серијата, се претворила и самата во сатира за нив, односно на тоа што таа го исмевала. Во артикул стои дека се крателе буџетите на само 9 милиони по епизода кои што ги имала Еми на располагање, добивале нецелосни сценарија кои што не биле доработувани во самата продукција. Втората епизода ја снимале дури 7 месеци, па проблеми настанале со снимањето на суитот на Еми во Netflix, имало поклопување со деновите, така што морала на двете места да оди паралелно. Ден за ден се минувало сценариото, на самиот ден се допишувале реплики, се ваделе, се комбинирале ствари. Во април настанува паузата на снимање, каде што се заминува Еми и Викенд во истиот период заминува на турнеја, а кога се враќаат во мај 2022 продолжиле со снимање со прилично поразлична екипа од првичната, дел од неја останала, техничка екипа се разбира, па снимале цело лето, па се продолжило снимањето во септември и октомври, каде што преснимувале делови, така што семнени им праќал во дадена ситуација измени сценариото на извршните од HBO, а за вториот пат да ја снимаат, каде што веќе биле расфрлени милиони од претходното снимање кое што не резултирало со конечен продукт, ја понудил самата куќа The Weeknd да снимаат во неа и снимале на негов концерт за да заштедат неколку милиони со кои се расфрлиле првиот пат, ама и втор пат не штеделе со расфрлувањето. Гледањето и пред се гадењето од голотијата на екипата која работела, го коментирале од екипата на неснимените сцени кои биле планирани, меѓутоа не ги реализирале, односно имало сцена во која требало јајце да стави во вагината самата Деп, потоа сцена во која Тетрос бија тепал и би добил ерекција, и во трета ситуација во која што таа го молела да ја силува затоа што тоа било нејзин клуч до успех. Ниедна од овие сцени не е снимена за среќа во самата серија, екстремни се, точно е, и да беше работено од страна на Гаспар Ној и Ларс фон Триер, ќе ги снимаат тие сцени и ќе ги ставеа доколку беше филмувана, ама сем нема најдено екипа која ќе биде подготвена да оди до таму со него, ниту па студио кое ќе го одобри ова действие, а најмалку широка популација која што ќе бара естетиката таму. Pop Tarts and Red Tails, Double Fantasy, Daybreak, Stars Belong to the World и Jocelyn Forever се насловите на првата сезона на The Idol. Тука ќе направиме на кратка музичка пауза, продолжение ги слушаме The Great Grey Funk, односно ќе слушаме три композиции, Cortisol, Faceless и The Narrator. Тие се творби кои што се наоѓаат на нивниот истоимен студиски албум, значи ако претходно на музички план бевме во Франција, сега патуваме во Виена во Австрија, каде што ќе може да ја слушнеме оваа моќна петорка со впечатлив и агресивен женски вокал, кој што се една комбинација помеѓу стонер рок, дум, прогресивни елементи, меѓутоа и мрачни аспекти на нивното музицирање. Така што уживајте во The Great Grey
фанк и потоа се враќам во да говорам за актерите и актерките, односно улогите во ТВ серијата The Idol. Вие слушате Радио Канал 103, ова е 115-тото издание на емисијата ТВ 103, посветено за ТВ серијата The Idol, а во вториот сегмент на емисијата сакам да говорам за актерите и актерките кои што ја предводат оваа серија, која што начело ја има Лили Роуз Деп, која што за прв пат ја погледнавте во Таск и во Йога Хозерс потоа следуваше, односно тоа се филмови на Кевин Смит. Потоа таа глумеше во The King, во научно-фантастичниот The Voyagers, во Silent Night и во Wolf. Во секако дека таа ќе биде составен дел и од новото остварување на Роберт Егерс, односно неговата адаптација на Носферату. Таа ја глуми Джоселин, односно таа е нова млада поп звезда која се опоравува од смртта на низината мајка, која оставила последици по низината психа и автоматски по низината кариера, затоа што ја затекнуваме насреде откажаната турнеја и пред промоцијата на нов сингл и снимање на видеоспот, значи пеачка која што сака да се измолкне од калапот на поп марионета, која ја преферира, нели, музичкиот систем, но свесно користи сексапилот за да привлече внимание, а за да излезе од калапот ќе искористи помошта од Тедрос, задоволувајќи ги пред се незините фетиши и вадејќи ги на површина креативните пориви за создавање на нова и уникатна музика, која што е прилично помрачна и поекспериментална за разлика од претходната, барем така сака серијата да ја натера да мислиме дека се разликуваат и се заради тоа што се поопасни новите композиции кои што ги прави за разлика од таа Джоселин на која што сме запознаени на неа. Најсродни аналогии би биле тие од на 90-тите на Бритни Спирс и на Кристина Агилера, меѓутоа кога ќе се дојде на нив некаков си зголемена употреба на сексапил за придобивање внимание, ќе го добиете овој потентен микс кој што го сервира Джоселин на широките популации, која што знае токму што сака и како тоа да го добие. Меѓутоа ево потрага на барање на себе си преку новата музика, тој поекспериментален трап бит кој што го забележуваме кај неа. Абел Тесфаје, односно The Weeknd, го забележавме во актерски води во Uncut Gems, тој го глуми Тедрос, иако е роден како Маурицио Костело Джонсон, е злобен собственик на ноќен клуб, избирач на музички таленти од улица, кој го предводи култот кој ќе се всели во домот на Джоселин за да ја реобмисли низината кариера, наметнувајќи се за своите ставови, едно макро со таленти, иако самиот Тедрос е всушност неталентиран, без разлика на неговите аспирации кои што ги има за да стане славен. Тој е всушност музата на Джоселин, која што таа до крајот на серијата ќе го држи на незиниот синџир, иако не го добивате тој впечаток од првите епизоди каде што тој е доминантниот фактор во несината кариера, кој на крајот ќе биде изигран. Сузана Сон, имавте можност да ја погледнете најпрвим во одличниот игран филм Red Rocket, таа ја глуми Клои, млада и аспиративна музичарка која што е лојална на дружината на Тедрос, која што има одличен глас. Троја Сиван, кој го забележавте во Бој Ерейст филмот, го глуми Ксандер, односно тој е креативниот директор на Джоселин и пријател нејзино детството, кој е пасивен одобрувач на злоупотребата од страна на мајката на Джоселин, кој што едва и чека да стане Джоселин авангардна и кам што тој да го искористи од папараците како обвивка на албум, односно да си го преземе наративот и да го искористи како еден од тие двигатели на препородената Джоселин. Джейн Адамс, која што ја знаете од Sick, од Dog, She Dies Tomorrow глумеше во филмот на Еми, потоа во Бриксби Беар, во Always Shine, во Полтергайст, огромен број на жанровски филмови има глумено Джейн. Таа ја глуми Ники Кац, таа е циничната директорка на издавачката куќа, која, иако се препира со Тедрос, ќе му пријде да го пофали дека продуцирал таленти. Джейни Руби Джейн, пеачката на Blackpink, се извинувам, ја глуми Даен, таа е резервна танчарка на Джоселин и следбеничка на Тедрос станува, која наводно треба да добие
песна за снимање во студиото на Джослин, која па студиото ќе изигра со помош на Джослин, која не сака да си создаде конкуренција. Рейчел Сенот, која што ја знаете од Shiva Baby и од Бодис, ја глуми Леја, најдобрата пријателка и асистентка на Джослин, која си има сексуални пориви за Айзек од таборот на Тедрос и ама користи блискост со Джослин во своја полза и некојаш не ја ни информира за неповолните вести кои што и не ја тангираат. Хари Неф од Assassination Nation и од ТВ серијата You ја глуми Талија Хирш, таа е писателка на Vanity Fair која се обидува да дознае како функционира целиот тој циркус која обкружува Джоселин. Споменатиот Айзек го глуми Мозес Самни, него го знаете, тој е пејач кој што ќе се појави во хорор филмот Максин, е следбеник на Тедрос кој што продолжува да се забавува со Леја, со глас кој што е својствен дури за принц, односно е свесен за неговиот секс апил. Дуейн Джой Рендолф ја знаеме од Каджилионер, од Office Christmas Party, од The Guilty, Dolomite is my name, таа ја глуми Destiny, таа е коменаџер на Джослин и пријателка, односно ја заменува низината мајка со оглед на блискост, ја искористува таа блискост за да ја контролира својата звезда. Се појавува и Ханк Азарија, кој што знаете од Pretty Woman, од Simpsons, Year One, од Loveless и по ново време од Out of the Blue, Mad About You, Maniac, ТВ серијата Life and Bad, Super Pumped, Hello Tomorrow. Тој глуми Хаим, односно коменаџер на Джослин, соработува со Destiny за раководење на музичката звезда и тој е таткото во менаџерската фамилија, ако условно кажано така може да го класифицираме, кој му се заканува на Тедрос и е негов одстранувач по наредба, односно по дирекции на самата Джослин. Ден Леви исто така се појава, го знаете негов Stage Fright, од Happiest Season, од Schitt's Creek најмногу и Sex Education ТВ серијата, тој е Бенџамин, публицист од всушност на Джоселин. Уште една жанровска икона, односно Илај Род се појава во оваа серија, тој е режисерот на Hostel и Cabin Fever, тој глуми во Inglourious Basterds од својата неисцрплива актерска кариера. Тој глуми Ендрю Финкелштайн, односно тој е представник на Live Nation, задолжен да процени дали може да се организира нова турнеја која што ќе може да ја истурка или нема да може да ја истурка самата Джоселин. Во серијата се појавуваат и неколку следбеници на Тедрос, една од нив ја глуми Мелани Либур, која што ја знаеме од This Is Us, од Girls и Game of Thrones, таа е Джена, следбеничка на Тедрос. Майк Дин се глуми себе си, тој е ангажиран од Тедрос да го продуцира новиот албум на Джослин, кој има продуцирано албуми на Kanye West, на The Weeknd, на Селена Гомес, на Бионсе и кој друг и кој ти не. Карл Глусман, кој што има прекрасен избор на филмови во кои се појавува, заради тоа што глуми во The Neon Demon, во Love, во Nocturnal Animals, во Wounds, во Watcher, во God is a Bullet. Тој го глуми Роб Тарнер, односно тоа е поранешното момче на Джослин во оваа серија. Алекса Деми се е актерка од Еуфорија, од Mainstream и од Waves, кој што се појавува во оваа серија и покрај тоа инфлуенсерката Софи Модија се глуми себе си, односно Софи, следбеничка на Тедрос, и Мич Мод се го глуми Мич, односно исто така следбеник на Тедрос, како и Ремси. Покрај овие ликови се појави и една изјава од страна на Селена Гомес, која што беше во периодот кога е пишувана, односно по периодот како се била во интимна релација со The Weeknd, се побуни дека тој бил инспириран од неја и незиниот живот, која што во дадена ситуација незината кариера заминала на рехабилитација и откажала турнејата. Не е ни прва ни последна пејачка која што тоа го направила, со тоа што Селена не сакала да покаже голотија обвивка на албум, за разлика од Джоселин која што самата се нуди. Тоа е една круцијална разлика, што ќе да е пред се поразличен пристап кој што би го имале овие две пејачки. Црпиме инспирација од животот за да ја создадеме уметноста, што е повеќе од нормално, заради тоа што ќе се појават неиздржани критики дека нели пишуваме за тоа што не го знаеме. Така што не може да црпи инспирации само од нешто што не се случило, за потоа да речеме дека не се базира на вистини настан. Ќе си се експлоатираат еден со друг артистите, без разлика дали
Гомес со Викенд или Бибер или со кој и да е, сите се лакоми за пари и слава и токму тоа е целта и всушност на серијата да го исмее. Се образуваат релации кои се симулакрум на постојачки блиски сродства до тој степен што не се знае што е култ, што е фамилија, а Джоселин треба да внимава да не зарие некој близок со нож во грб, па затоа таа забива прва. Сите само сакаат таа да твори за да ги издржува и затоа и ја градат илузијата околу неа во која што таа наводно има поддршката од сите за да се развива како артистка, што е прилично лицемерно. Конкуренција се една на друга, сите пеачи во домот на Джоселин, па во една можност ќе биде изиграна, нели, пеачката на Blackpink која сака песна за неа да зграби, ама нема да биде дозволено на крај да ја продуцира и изведе во студиото токму од страна на нејзината пријателка која што ја прима во дома индиректно. Соодносно со координаторот на интимност и средбата со него е еден вид на коментар на Левинсон кој што си се мачи со овие координатори што од периодот додека снимаше Еуфорија, така што кога ќе се нафаќате актерките да работите со него, бидете подготвени дека ќе бара да се надминат границите на соработка, ако тоа проституирање не е за вас, ама убави се парите, не знам дали вреди да се напаѓа авторот ако сте се договорили на зацртаните граници, а ако некој ги надмини злоупотреби, треба да биде казнат, се согласувам за тоа, ама ако стои во договорот дека ќе има толку и толку соголувања во кадар и има ваш подпис на документот, да не бидеме мали деца, многу добро знаете во што влегувате, јасно е дека сакате да го експлоатирате своето тело за да ја добиете таа слава, а ако еднаш на сем му се соблечете и тоа како ќе сака што е можно повеќе кадри да бидете соголени, ако тоа досега не ви било јасно од Еуфорија, треба да ви стане јасно од The Idol. Правиме тука уште една музичка пауза, продолжение ги слушаме Hex Engine, односно ќе слушаме композициите Monster, Parasites и Red Fink. Тоа се три творби кои што се наоѓаат на новото нивно студиско издание именувано како Other People. Бендот доаѓа од Филаделфија, Пенсилванија, значи од Европа се селиме во Америка и на крајот на емисијата ќе слушаме бендови кои што доаѓаат од САД, со тоа што ова е бенд кој што има силна психоделична нишка во нив, има издржан фаз, има рок-н-рол елементи, стонер рок и стонер метал кој што се во една нивна фузија и пред се рок-н-рол кој што датира на 70-тите, конкретно кој што понира како еден прото-хеви метал. Така што ги слушаме Hex Engine со три моќни композиции од нивниот албум Other People, а потоа ќе се вратам во етер да ви говорам за одредени спецификации кои што и поседува ТВ серијата The Idol. Уживајте! Вие слушате Радио Канал 103, ова е 115-то издание на емисијата ТВ 103 во кое што ви говорам за ТВ серијата The Idol, а за самиот крај на емисијата сакам да продискутирам за одредени спецификации кои што ги поседува оваа ТВ серија, односно сите серии за кои што ви говорам во рамките на емисијата мора да поминат низ ова сито во кое што има одредени критериуми врз основа на кој што таа се разгледува, односно оваа ТВ серија нема најавна шпица, со оглед на тоа што е третирана како 4,5-часовен филм, не би требало дополнително да се најавува секоја епизода. Режисери на оваа серија, односно режисер кој што ја комплетираше оваа серија е Сем Левинсон, кој што ја снима цела сезона, односно секоја епизода, откако откажан е ангажманот на Еми Сајменс да ја комплетира претходно, така што неговата визура е константна од првиот до последен кадар, без разлика на тоа што има на големо едно протокот на прикажување на голотија, за разлика од тоа што Еми имала намера да го направи. Поглед на музиката на серијата ја работат The Weeknd заедно со Майк Дин, кои што прават EP издание за секоја епизода, односно користат synthwave поп со трап битови и соработка е воспоставена за помрачните композиции, односно од
од новата кариера на самата Джослин со помош на попеачката Ремси. Музичкиот избор кој што дополнително е додаден на самиот саундтрак доаѓа од Фиона Апл, од Ники Минаж, од Мадона, од Принц и The Weeknd се разбира. Во поглед на сценографијата снимено е во домот на The Weeknd и настапот пред 70.000 луѓе на еден од неговите концерти, како и неколку сцени во канцеларии каде што заседува издавачката куќа на Джослин. Во поглед на фотографијата снимена е оваа ТВ серија со две, односно со три камери паралелно, кои што биле наполнети со филмска лента. Марсел Рев, Арсени Кача Туран и Дру Даниел се директорите на фотографии, затоа што на крај дури има една сцена во која што е кадрирана Джослин дека е подигната на бина во широк план, нали, Кери и Суспирија, со тоа што употребени се силни бои, виолетова, магента, кои што одговараат, нели, на синтвейв естетиката пред секој. Марсел и неговите соработници и тоа како знаат и умеат да ја прикажат така што на визуелен план оваа ТВ серија дефинитивно се разликува од сите други со оглед на тоа што филмската лента си има своја магија за како продираат боите на неа. Поглед на монтажата имаме долги кадри со зумови, аналог на 70-тите години и стилот на снимање од тогаш. Не остава простор многу за Никола Бојанов, Арон Батлер, Алешка Фереро и Хулио Перес и Джули Коен, односно тоа се монтажерите на оваа сезона, кои што секој од нив си има своја епизода за да го задржи континуитетот на снимањето, односно на течењето на действието, и затоа има можеби поголема разлика во начинот на кој што динамиката се разработува во сите овие епизоди. Костимографијата и шминката имаме една преобразба од потемни фустани на почетокот до светли, која што нели е аналогно до таа ангелска приказ на самиот крај, каде што говорат за преминот на самиот лик од ситуацијата во која што е наоѓаме во таа помеѓу фаза до незината реализација како артистка на самиот крај, глорифицирана форма. И шминката треба да биде аналогна на таа која што е потенцирав на 90-тите години на попеачките кои што биле доминантни во ова музичка ера. Нема надприродни елементи, Тедрос нема надприродни моќи да влијае врз неговиот култ. Хумор има во сцените каде што се справуваат со кризи менаџерите наспрема односот кој што го имаат со нивната поп звезда која треба да е контролираат пред се, и во сцената каде што има сперма на главата која што се разбира треба да биде контролирана од страна на менаџерскиот тим, а еротиката секако дека се присутна кога е ќерката на Џони Деп во секој кадар речиси со голена, и конкретно во соодносот кој што го има со Тетрос, и кадрирани се овие сцени на начинот на кој што се вметнуваат овие силни интензивни бои за да се демонстрира пред се нивната пламната сласт телесна која што е визуализирана со помош на интензивната боја, дополнително засилена. Има флешбек секвенци за мајката и четката која што ја користела за наводно ја користела за тепање, иако има и примена на губење на свеста кога ќе биде исцрпено самото тело. Како жанровски е напомената како мелодрама, се говори на англиски јазик. Во поглед на остатоците има мал број на епизоди, преголем фокус на еротската диверзија, отколку да нурнеме во несвесното на артистката која се реобмислува и има премногу кадри во домот. Убаво е да видиме и други проблеми на музичкиот бизнис кој што би бил разработен и надвор од самиот дом. Во поглед на континуитетот на епизодите имаме епизоди од различна природа, некаде има премногу простор за како што е снимањето на видеоспотот, други па се набиени со действија. Поглед на градењето на ликовите, фокусот е ставен на Џоселин,
Джоселин, Тедрос останува да биде мистерија сам за себе, иако многу лесно ќе може и прочитате неговите намери. Споредните ликови се луѓето од неговиот култ и менаџерите се преце еднодимензионални. Погледна аналогија, оваа ТВ серија е аналогна повеќе на филмовите како Basic Instinct, Hustlers, Ice White Shot, Zola, Vox Lux, 9,5 недели, Spring Breakers, Der Fun. Ова се филмови кои што треба да ги погледнете според мене, ако веќе сакате да бидете во контекст на сето тоа што се случува во рамките на оваа ТВ серија, на чија што визура аналогни се Euphoria, P-Valley, Girls Forever, Anatomy of a Scandal, I May Destroy You, Atlanta, Lex, Gossip Boy, Models Inc., Fosse Verdon, Grease, Rise of the Pink Ladies, Daisy Jones and the Six, Nashville, Smash. Атмосферата е драматична и комична, заграндирана е гледливоста и постигната е убедливост. Во епилогот, штом Тедрос не прифаќа пари за да си замине од животот на Джослин, менаџерите го уништуваат во еден артикл на Vanity Fair, ама на концертот на турнејата Джослин го поканува на бина и откако ќе свати дека е измислила дека нејзината мајка е удирала, пред луѓето да биде нејзин привезок ќе биде прикажан на концертот, кој ќе го користи кога сака, како сака и при тоа ги иритира нејзините менаџери. Со други зборови, сите ќе ги изигра Джослин, посебно гледачите кои што мислеа дека ова е шовинистичка серија, а не е серија за подмолната пејачка која ќе добие пак female empowerment на макијавеловски начин. 8 од 10 има оваа серија на стаклени нозе од мене, а продолжение не знам дали би го реализирале HBO со оглед на тоа што се изгореа од самата критика и тоа се рефлектира на оценките кои што ги има оваа серија и не знам дали се доволно смели да ја продолжат, како што веќе ја започна, иако многу би ме интересирало пред се да видам како Тедрос ќе се носи со славата пред се на Джоселин, меѓутоа можеби тоа никогаш нема ни да го погледнеме. Линковите од оваа епизода, како и останатите епизоди на TV103, но и другите мои емисии, односно Дансе Макабре, која што се емитува секоја среда од 22 часот на оваа радио станица, како и веб серијата Видеологија, може да пронајдете на мојот YouTube канал, како и на YouTube канал, односно Mixcloud каналот под наслов Златко Ѓелевски. Доколку сакате да го збогатите вашиот живот со помош на културните активности и да присуствувате на некој од нив, за 1 час по завршувањето на оваа емисија започнува 22-то издание на Cinedays, кое ќе трае од 13 до 18 јули. Cinedays е еден од моите најомилени филмски фестивали во нашата држава, каде што овој пат во рамките на овие 5 дена во кои што е предвиден филмскиот фестивал ќе може да уживаме во диамантите на актуелната европска и светска филмска сцена, со тоа што вечерва започнува фестивалот со премиерата на постапокалиптичниот македонски филм М во режија на Вардан Тозија, со кој се надевам дека кога ќе замине филмот на репертуарот ќе имате можност да слушнете интервју кое што ќе го направам во рамките на Дансе Макабре, со оглед на тоа што сите претходни негови филмови биле дискутирани со режисерот во рамките на оваа емисија, со тоа што и македонскиот филм на Гоце Цветановски го затвора овој фестивал, така што имаме два филмови кои традиционално отвораат и затвораат филмски фестивал кој ќе бликне Скопје во прекрасното филмско руво кое што ќе го означи 22-то издание на Cinedays. Потоа во Младинскиот културен центар не само што ќе може да уживате на филмови на отворено небо, има и пропратна музички манифестација која што е составен дел како своевидна забава за време на затворањето на овие ноќи, така што Cine Music си функционира во рамките на Cinedays. Меѓутоа во Младинскиот културен центар може исто така во 29 октомври присуствувате на концерта на Наксатрас, стоен рок бендот кој што ни доаѓа од Грција, секако и на 9 октомври претходно доаѓаат култните
The Villagers of Janina City, кои што нетрпение ги очекуваме. Потоа во Лакај мора да најавиме концертот оваа сабота на Local Blue, а на Синеда културно-уметнички работници ќе настапат исто така оваа сабота во 11 часот. Концертна промоција на сега и за секојаш во Охрид. Во рок-н-рола ќе имаат последен удар, односно тоа е новиот нивен албум, а во МКЦ на 10 октомври имате концерт на Алжирс, на 13 октомври Андерфест фестивалот со своето 5-то издание и Аморфис гостуваат на 2 ноември како составен дел од нивната Halo Tour во Младинскиот културен центар како загревање за таксират оваа недела. Pitchwise и Primitive Dread настапуваат во Валхала во Куманово, исто така патувачкото кино на Ехо на 19 јули патува во Занатскиот дом во Куманово и мора да се напомене концертот на Taxi Concilium во Jazz Inn. Така што ова се според мене најзначајните музички манифестации кои што може и филмски се разбира, кои што може да ги проследите во рамките на престојниот период кој ова летна жега може да се победи единствено само со култура, ако веќе ја немаме можноста да се освежиме со помош на ветрот кој што е реликвија во Скопје. За крајот на емисијата ќе слушаме From the Ages, односно остануваме на американскиот континент на музички план. Ова е бенд кој што ни доаѓа од Портланд од Орегон и свират инструментален се извинувам стоне рок со психоделични елементи од нивниот нов албум именуван како Двојка, односно вториот нивен албум. Ќе ја слушаме најдолгата композиција, односно Harbinger, која што го отвора и самиот албум со незините фамозни 11 минути. Вие го слушавте 115-тото издание на емисијата TV103 со Златко Ѓеревски, кај што детално ја анализирав првата сезона на серијата The Idol. 903 уникатен сигнал кој се појавува секој четврток на оваа фреквенција и во рок од 2 часа ви нуди длабински поглед во значењето на актуелните ТВ серии. До едното издание, гледајте ТВ серии и останете вклучени. Чао, чао.